Секој глас за носи подобра иднина за нашите деца. Децата бараат да им обезбедиме подобар живот. Децата бараат да живеат во здрава животна средина, безбедна и стабилна држава. Имаме обврска да излеземе и да помогнеме Македонија конечно да тргне напред. Иднината на твоите деца е во твоите раце и во твојот глас. Младите имаат шанса да ја однесат Македонија напред. Членството во НАТО и Европската Унија гарантира подобар живот за сите млади. Пристапот во Европската Унија за младите во Македонија ќе значи можност за студирање на најдобрите универзитети во Европа и развивање на вештините неопходни за активно учество на пазарот на трудот. Развојот на Македонија можеме да го постигнеме само преку влегување во сојузот на големите светски сили во рамноправна членка со право на глас. Европската Унија е семејство на народи, каде што земјите си помагаат една на друга за да изградат безбедност, да споделуваат можности и да создаваат економски придобивки за секоја земја членка во семејството. Почитувани кумановци, затоа во недела не се седи дома. Недела е ден за историска одлука, ден за гласање. Што и да направиш во недела, ќе влијае трајно врз иднината на твојот живот и врз иднината на државата. Ти одлучуваш. Во недела излези и гласај за Европска Македонија. Оваа прилика ја користам, бидејќи е завршен партиски прес, да ги повикам сите мои сограѓани утре вечер во 19:30 часот во Центарот за култура Трајко Прокопиев на трибина со министерот за внатрешни работи, нашиот сограѓанин и партиски другар Оливер Спасовски. Повелете, почитувани наши сограѓани.